Thank you.
Добар и среќен ден, мили наши дечиња. Рекоплескајќи предмалку со вашите детски рачиња, направивте бранови од прекрасни чувства, кои што се само на дополнување на сето убаво што во себе го носиме и денес решивме да ви го подариме вам, скопјанчиња наши мили и драги. Добро дојдовте на овој настан, играм и пеам за мојата мајка. И ве молам за еден аплауз заедно со вашите родители за да ни почне се убава денот. Хорот на Детскиот културен центар Карпош предмалку на сцената е распосла сета своја љубов кон нашиот роден град Скопје, кој ни секој бран на Вардар и ни секое шумулење на дрвјата на водно е печат за нашето постоење во него. Пален и пеплосан, срушен и повторно изграден. Више, постои, расте, заедно со сите нас, ни сите негови мала. Секој од нас во Скопје има оставено воздишка и шепот на скриени желби и надежи. Се што природата дарила во него е наше време, наша радост и наша гордост. Скопје ни е верен другар. Скопје е липа и цвет, Скопје е багремов мирис и виолетова боја на ирис од секоја градина на скопските мала. Тој е букет од рози за нашите мајки во секој прекрасен март како овој, во кој решивме повторно да се собереме и да прославиме се што во Скопје е убаво и трајно. Во скопската бајка која од неодамна има своја мајка. Во отсутство, молам со аплауз да ја поздравиме градоначалничката на Скопје, Данела Артовска, која сите вас ја поздравила, меѓутоа поради набиената агенда беше спречена да присуствува на денешниот настан. Ви благодарам. Ја најавувам балеринката Галена да ни го разубави овој момент, па потоа ќе се видиме со наредните блокови што ги подготвивме. Поздрав за кратко! Професорката по музика и диригентка Наташа Јанкова, која со години наназад диша и создава заедно со нотите и детските гласчиња. Дел е од создавањето на македонската музичка историја, затоа што на сцената за прв пат во Македонија, не само во Скопје, постави детски мюзикл. Денес сме почестени со присуството на Бродивеј јуниор, што ни недостасуваат зборови да го опишеме нашето задоволство. Верувам дека многу од вас веќе ги гледале мюзиклите и некако прва која што го проби мразот во Македонија, потоа Орево Кршачка и Убавицата и Зверот. Замислете, сега на сцената ќе се појават пејачите и глумците од мюзиклите Орево Кршачка, Убавицата и Зверот и Ени, а ќе започнеме со Орево Кршачка. Приказната за војничето од Ернст Хофман преку адаптацијата на Александар Дима и балетската изведба на Чајковски доби најубава верзија на Орево Кршачка кај нас.
пред вистината и боговите молчат. Нели е така? Ги повикувам на сцената Бродвеј јуниор. Сите дни е вкусни.
Барем ни беше волшебна ова изведба. Уште еден аплоз. Ете, зашто треба Бродвеј Јуниор да биде запишан во музичка енциклопедија. Ќе се сложите сите. Јас само дојдов на кратко да ви кажам дека следува да дознаете зошто љубовта секогаш победува преку песничките кои што токму тие ќе ни ги испеат, а се дел од мјузиклот Убавицата и Зверот. Во наредниот блок песнички од мјузиклот Еми, овие убави дечиња ќе ви кажат дека не сте потполно облечени ако на себе не ставите една насмевка на лицето. Насмејте се и уживајте во мирисот на шекирните флейти и на сладките соништа, кои што ќе ги почувствувате со нивната изведба. Само на афер, данес сонцу сам слободна, тей
чудесно како секој чекор на балеринките Лира и Анида. Во овој нареден блок ќе си пееме за пролетта, која што доаѓа, која што значи радост, младост, раѓање. Ќе пееме за секој пролетен звон и за секој чудесен сон. Но и вас, дечиња и родители, ќе ве подсетиме да внимавате, затоа што кога низ парковите трчкате боси, низ росата, треба да биде чисто. Хигиената е многу важна. Затоа, тука секогаш е нашата патрола. Продолжете да уживате. Продолжете да уживате заедно со звуците на детските гласиња на Детскиот културен центар Карпош и хорот под раководство на Боби Јоргушевски. Thank you.
чувството да се слуша хорот на Детскиот културен центар Карпош. И затоа ќе испеат уште две песнички. Едната ќе биде за тротинетот кој што го прошетал целиот свет. Дали е тоа можно, кажете ми? Да. Да? Па со песните можеме да го прошетаме целиот свет за 5 минути. Така е. Потоа ќе слушнеме песничка за малиот джин. Што мислите, може да постои мал, а джин? И како е тоа можно? Јас размислував сега како е тоа можно и може би е вака. Децата, иако се мали, имаат джиновско срце. И поголемо од возрастните. Може би тако кој малиот джин. Да ги поздравиме и балерините од балетското студио Балерина. Да не речете и да не мислите дека јас сум некоја лоша тетка која што ви ја прекинува забавата и песничките, веднаш ќе се тргнам на моето место, а вие продолжете да уживате. Thank you.
sem tak. Ajde, uštednaš, side zajedno da brojime do 10. Научивме дека храната што ја внесуваме треба да биде разновидна и богата со витамини, минерали, овошје и зеленчук. И се тоа во умерени количини. Затоа секогаш сите деца на малиот живот. Пробајуваше нишката на мајчинството, која што е олицетворение на чиста љубов, на искреност и на исконска добрина, која го достигнува невозможното и за која нема граници и задршки. Мајката Земја несебично ни ги дава незините плодови во вид на овошје, зеленчук, билки, дрвја, кои сеќи ги благодетите како бебето од дојилката мајка. Сушност тоа го слушнахме во предходната песна. Ние сме исконски поврзани, па славејќи ја мајката го славиме животот и земјата и космосот цел кој ги родил. Љубовта помеѓу небото како машки принцип и земјата како женски принцип е вечна инспирација и плоден концепт на животот кој се темели на вечна борба, на доброто и лошото, односно на контрасти. Токму таа земјата, како и мајката која под срцето не чувала 9 месеци, а ние сме единствените кои срцето и го слушнале однатвор, треба да ја возвратиме или барам сите да сме и благодарни. Ја повикувам на сцената директорката Билјана Лалчевска Серафимовска, која што е мајка на детскиот културен центар Карпош. Поздравите со огромен аплауз. Добар ден. Најнапред да се заблагодарам за вашето присуство. И драго ми е вака сите заедно да упатиме една честитка по повод престојниот празник 8 март, ден на жената. А пред да продолжиме со разговорот со Николина, јас на сцената ќе ја поканам нашата балерина, која што за оваа пригода од балетското студио Балерина ни подготвија уште една точка, па потоа ќе поразговараме малку за она што се вели детски културен центар Карпош. Ајде, Галена. Галена. Thank you.
чест и големо е задоволството што стоите тука пред мене, затоа што вие сте, како што веќе реков, мајка на Детскиот културен центар Карпош. Моето прашање е, како успевате постојано да сте во чекор со сите потреби на децата кои што бараат своје пристаниште за културните потреби? Токму кај вас во Детскиот културен центар. Како успевате? Како го одржувате тој пркос? И кажете ни нешто повеќе за вас, сакаме да вас запознаеме. Прашањето, односно одговорот на ова прашање е едноставен. Мојот успех личен е едноставен. Јас ја сакам мојата работа. И единствен мотив за да го работам она што го работам, нели, и вечната инспирација се овие прекрасни деца. По вокација сум професор, меѓутоа сега сум од онаа страна, организацијската страна, менаџерската, меѓутоа вечната инспирација секогаш ќе останат овие прекрасни деца. Сега сте професор по среќа. Освен што сте мајка на Ксенија, кај вас дечињата можат постојано да најдете една прекрасна мајчинска широка преградка? Кажете ми кои се плановите за во иднина и уште многу ќе пееме ли уште за Скопје? Секако, значи уште многу успешни приказни се во план да се случат на различни сцени од градот Скопје, бидејќи ние сме институција поддржана од градот Скопје и во оваа прилика би сакала да се заблагодарам на секторот за јавни дејности и оделението за култура од градот Скопје кои безрезервно ја поддржуваат нашата институција. Секако дека ќе има многу креативност, многу песна, танц и се она што ги прави децата среќни. Моето мото е едноставно да сакаат да доаѓаат во домот, да бидат дел од нас и секогаш да гледам среќни и радосни деца во домот. Да ја одржувате истинската потреба да се биде среќен. Благодарам. Благодариме на Билјана Лалчевска Серафимовска затоа што ја одржува традицијата на Детскиот културен центар Карпош, од кој што јас бев дел пред 20 и на скоро 30 години. И знам колку се децата среќни кога доаѓаат и кога им се ракоплеска за сето тоа што го сториле. Следува еден блок на песнички кои што сигурно ќе ви се допаднат. Идејата на нашата директорка беше после овој настан кој што требаше да се одржи на школка во градскиот парк, но Баба Марта не би била Баба Марта, нели, ако место сонце не стави облака и дошт. Еве ми се и пејачите. Добро, уште поубаво е со деца, така и јас сум млада и помлада односно. Така што дојдовме овде во кинотеката. Требаше да се оди после ова во зоолошката градина за да видиме како и животните и птиците се уживаат со своите мајки. Но бидејќи немаме таква можност поради временските прилики, јас сакам и знам дека Лина Лалчевска со својата песна Верверичка, Леона Бојкова со Шимпанзо, Јована Јоргушевска со Двогрба Камила, Ненад Пепелјуговски Десовски со Тигрици и Јоана Тодоровска со Пингвини ќе ве расположат многу-многу. Уживајте со овие детски песнички, па ќе се видиме пак. Yeah.
Oh,
Не само пингвините, сите денес бевте фини аплауз за сите вас дечиња, посетители, за секоја Леона во публика, за секоја Лана, за секоја Јана, Ана, Дарија и така натаму. За сите деца кои што сте денес тука аплауз еден. Безмерна благодарност до балетското студио Балерина од Скопје. На Борислав Боби Јоргушевски, кој самопрегорно работи со хорот на Детскиот културен центар Карпат. Благодарност до Сдруженијето Крео Аксис и Бродвей Јуниор и Наташа Јанкова. Сите овие со години на назад во Скопје го носат звукот на најубавата музика. И уште еднаш со громогласен аплауз се молам да ја поздравиме најзаслужната директорката мајка на Детскиот културен центар Карпо Билјана Лалчевска Серафимовска. Благодарам. Која не собра овде да му се радуваме на животот, на пролетта, на создавањето, на раѓањето. Доследното видување бакнежи, прегратки и ноти за сите вас. Да сте здрави и живи сите. Поздрав и до видување.